Утре ќе се случи големиот дуел меѓу ривалите и лидери на второлигашкиот терен, Брегалница и Беласица. Без разлика во која лига играат Брегалница и Беласица, од секој пат било дерби на истокот, така да очекуваме утре, посебно по изгледот на табелата, Беласица е прва, Брегалница е втора. Мислам дека овој натпревар за Брегалница ќе значи многу, со победа се уклучуваме во директен пласман за тоа прво место и во понатамошниот дел да ја отежниме работата на Беласица, да им дишиме фудбалски, што се вика, во врат и да до крајот на првенство да биде неизвестно и да се бориме за тоа прво место. Моментално сите играчи се на број, со тоа што имаме двајца играчи со по четири жолти картони, се надеваме дека ќе биде сѐ во најдобар ред и дека можеби нема ни да добијат, у зависност од жарот на борбата. Мислам дека нема да имаме у тај дел проблеми, меѓутоа битно ни е да заврши коректно, добро утрешниот натпревар, па ќе мислиме за следните натпревари што понатаму. Очекувам голема поддршка од публиката и секој од фалангата. Се надевам дека ќе ги има сега во многу поголем број. А што се однесува до нас фудбалерите, максимално се подготвуваме за секоја утакмица, без разлика на противникот. Потполно имаме поддршката од стручниот штаб. Атмосферата во клубот е на одлично ниво. Сите заедно се стремиме кон победа и мислам дека трите бода остануваат во Штип. Струмичани доаѓаат во Штип со 36 бодови на табелата и четири победи од петте последни одиграни натпревари. Брегалница ќе се бори од втората позиција со 31 бод и три победи и два порази од последните пет одиграни средби. Утрешниот натпревар ќе биде и прв во кој долгогодишниот играч на Брегалница Горан Здравков доаѓа во Штип како гостински играч, кој претставува и еден од најопасните напаѓачи на Струмичани. Возбудливиот дуел ќе се случи утре на градскиот стадион во Штип со почеток од 14 часот.